Ова е дневникот на ТВ Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. 6 ново заболени кумановци, еден жител на Липково. Министерот Наке Чулев во посета на СВР Куманово. ВМРО ДПМНЕ се обврзува на проекти и обнова на Македонија. Нови 150 случаи на COVID-19 во државата, од кои 6 ново заболени од Куманово и еден жител на општина Липково. Регистрира Министерството за здравство во изминатото денонотје. Надлежните информираат и за 9 починати лица од коронавирусот во последните 24 часа. 6 ново заболени кумановци и еден жител на општина Липково е ковид билансот за Куманово во изминатото денонокие, информира директорот на Центарот за јавно здравје Куманово Ариф Лјатифи. Инаку во последните 24 часа направени се 1086 тестирања, а регистрирани се 150 нови случаи на COVID-19. Најмногу во Скопје, 93 ново заразени, информира Министерството за здравство. Надлежните соопштуваат и за 9 починати лица, 6 пациенти од Тетово и тројца пациенти од Скопје. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 30 оздравени пациенти, поголемиот дел од Скопје 21. Досега во земјата направени се вкупно 57.895 тестирања на вирусот COVID-19. Денеска нема тестирања во рамките на скринингот. Вкупната бројка на COVID диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 5906. Бројката на оздравени пациенти е 2236, на починати 277, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 3393. Вкупно 576 граѓани изминатото денонотие се регистрирани како не носат лична заштита, соопшти Министерството за внатрешни работи. Отаму апелираат граѓаните да ги почитуваат мерките и протоколите донесени од владата со цел спречување со COVID-19. Министерот за внатрешни работи Наке Чулев при денешната посета на СВР Куманово посочи дека во секторот е евидентиран обид за политичко агитирање и подкуп на гласови. Тој најави дека полицијата ќе преземе мерки за двата случаи. Министерот за внатрешни работи Наке Чулев денеска оствари работна посета на СВР Куманово, на која со припадниците на полицијата разговарале за состојбата со криминалитетот на подрачјето на секторот за илегалната миграција. Министерот потенцираше дека ваквата миграција во овој период бележи зголемување и во однос на минатата година е зголемена за 15%. Тој додаде дека главно разговарале околу организацијата на изборите, околу поставеноста на СВР Куманово во смисла на превенирање и санкционирање на сите видови изборни нерегуларности од видот подкуп, политичко агитирање, заплашување и вршење притисок врз избирачкото тело. Колегите ме информираа дека од одделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди веќе е постапено и утврдено е грубо кршење на работниот ред и дисциплина од страна на еден припадник од секторот за внатрешни работи во Куманово, кој што има склучено договор на определено време пред заменувањето на министерот Оливер Спасовски, на начин кој што делел пропаганден политички материјал за политичката партија СДСМ на штант, со што глубоко го прекршил работниот ред дисциплина во Министерот за внатрешни работи. Заради ова, идната недела на ова лице, согласно на констатацијата од оделот за внатрешна контрола и криминалистички истраги, чему биде прекинат договорот на определено време. Министерот Чулев истакна дека има и втор случај во овој контекст, а бил информиран од колегите од СВР Куманово и од одделот за внатрешна контрола и се однесува на случај во април, кога потенцираше двајца раководители во СВР Куманово не постапиле во спречување на делење хуманитарна помош за политички цели. На некој начин подкуп на барање на основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, одолението за кривични дела извршени од страна на полициски службеници, побарано е од страна на Министерството за внатрешни работи да достави дополнителни податоци врз основа на поднесена кривична пријава за наведените полициски
службеници, високи раководни полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово. Од ово очигледно е дека полициските службеници, наместо да ги спречуваат изборените нерегуларности, истите направиле пречекрување на службените овластувања и не постапиле согласно полициските стандарди и едноставно се ставиле во функција на партиски и на политички цели. Како министер за внатрешни работи, сега со колегите од СВР Куманово, меѓутоа и со колегите од целокупното министер за внатрешни работи, разговарам, апелирам и инсистирам да ги преземат во нивните планови за действување сите активности со цел спречување на било каков вид на изборни нерегуларности со акцент на подкуп на гласачкото тело, манипулирање, вршење заплашување. Министерот Шулев најави дека заради тоа во наредниот период одделот за превенција од министерот за внатрешни работи ќе има превентивни активности во насока на информирање на граѓаните и предупредување да не превземаат такви кривично правни действија. Министерството за внатрешни работи, постапувајќи согласно јавниот повик на основното јавно обвинителство, го повика на разговор поранешниот директор на Фондот за здравствено осигурување Ден Дончев, откако во јавноста беа објавени снимки согласно кои зема парични средства. Министерот за внатрешни работи Наке Чулев денеска информира дека инспекторите од оделот за организиран криминал во текот на денешниот ден ќе изготват службен материјал и ќе го достават до основното јавно обвинителство. Тој посочи и дека МВР побара мерка за обезбедување поради можно бегство, но и за тоа ќе одлучи основното јавно обвинителство. Ојо го повика МВР и управата за финансиска полиција да постапи врз основа на објавените видео снимки на кои што се зема како поранешниот директор на Фонд за здравствено осигурување зема парични средства. Министерството за внатрешни работи постапи согласно стандардното полициско постапување, односно оделот за сузбивање на сериозен организиран криминал и организиран криминал и го повика со цел добивање на дополнителни информации и податоци за објавениот видеоматериал. Разговорот траеше отприлика околу 40 минути, беше реализиран од страна на инспектори од оделот за организиран криминал во полициската станица во населбата Карпуш во Скопје и лицето Ден Дончев дојде во придружба на негов адвокат. По извршениот разговор истото си замина од полициската станица во Карпуш, а инспекторите од оделот за организиран криминал во текот на денешниот ден ќе изготват службен материјал. Истиот ќе го достават до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и потоа чекаме насоки за действување од страна на јавното обвинителство. Бидејќи јавното обвинителство е надлежна институција за водење на кривични истраги. Знаете дека во јавноста ОЈО јавно го повика Министерството за внатрешни работи и Управата за финансиска полиција да постапат. Ние со оглед дека беше јавен повик со писмена покана од страна на МВР е извршен разговорот. Носителот на изборната единица 2, Владо Мисајловски од ВМРО ДПМН и коалицијата Обнова на Македонија, денеска беше во посета на Куманово. Мисајловски посочи дека пред граѓаните ја представиле програмата со над 1000 проекти за наредните 4 години. Повеќе од изјавата на Мисајловски. ВМРО ДПМН е различна партија од сите останати. Ние се заложуваме за проекти, се заложуваме за нова обнова Македонија. Додека СДСМ вели дека можат повеќе да работат, јас мислам дека они можат повеќе да крадат, да продолжат со мито и корупција и можат повеќе да не угнетуваат. Затоа ние ќе обновиме Македонија и ќе продолжиме со позитивна кампања. Овој ден е поубав бидејќи со мене и министерот Наке Чулев е тука во Куманово да си направи свои составници, се разбира, но еве имаме можност да бидеме заедно. Јас сакам да изразам и голема благодарност за оние работи што ги слушнав од него, а тоа е дека силно е ангажиран за сите оние луѓе што се професионални лица во МВР, што се во партиска кампања да ги санкционира. И еве јавно сакам да се заблагодарам, такви луѓе требаат во државава. Луѓе што се професионалци и што сакаат да има фер и демократски избори. Ништо повеќе. Во Куманово има прекрасни луѓе, има уметници, има луѓе што ја промовираат Македонија. Еден таков исто до мене, Тони Михайловски, мој пријател,
кој секогаш кој ќе му кажам дека сум во Куманово доаѓа со мене. И тоа е неважно, да си го сакаш местото каде што си, од каде што си, да доаѓаш, да си горд и да шеташ по улиците достоинствено. И ја им благодарам на сите граѓани што ни овозможуваат оваа прилика да бидеме пријатели со нив. И кога ќе завршат изборите, повторно ќе бидеме тука да продолжиме да имаме едно убаво општество, да имаме едни добри пријатели. Граѓанско-демократската унија со соопштение до јавноста во кое меѓу другото се вели. Еден од приоритетите на ГДУ е намалување на бројот на пратеници од 120 на 90. Проследено со повеќе реформи на администрацијата кои треба да овозможат и позитивни промени за намалување на непродуктивните трошоци на централниот буџет. Односно, партијата ќе се залага и за намалување на бројот на министри, како и на бројот на членовите на Обштинските совети и на град Скопје. Граѓанско-демократската унија во реформите кои ги предлага предвидува една изборна единица и прогресивен изборен цензус со цел да ги отворат вратите на собранието за помалите политички партии, а со тоа да се внеси конкуренција меѓу политичките чинители на македонската политичка сцена. Практично ова значи дека цензусот за еден политички субјект е помал од цензусот потребен за коалиција од две партии или цензусот за коалиција од три или повеќе партии е повисок од оној за две партии. За кандидатите кои доаѓаат од граѓански независни листи, пак партијата предлага да се квалификуваат без цензус, се вели во соопштението од ГДУ. На последната седница на Советот на Општина Куманово, советниците ја изгласаа предлог одлуката за дополнување на одлуката за начин на користење на тениски терен 23 октомври кај спортската сала и утврдување на цената на влезниците за годинава. Во пракса, усвојувањето на одлуката значи дека Обштината двојно им ја намали цената на влезниците за тениските терени на спортските клубови. А на влезниците кои што ги платјат граѓаните кои што рекреативно се бават со тенис, за сега цената останува непроменета. Повеќе за ова тема од изјавите на советниците Зоран Петрушевски и Саша Николич. Сега ни предлагаат цената за нивното присуство на тениските игралишта да бидне 50% од редовната цена. Поздравувам тоа да биде така, но само ќе ве подсетам дека минатата седница токму со исти предлог јас бев за 50% да се намали цената и за останатото граѓанство. И тоа, бидејќи сме во оваа ситуација, кризна и така натаму, да и тие имаат привилегија да по половина цена ги плаќаат услугите, односно да спортуваат таму. Ќе подсетам, за оној дел играње на вечер на рефлектори, сите се сложивме дека не може да биде пониска цената, затоа што тоа е ептен услуга и поскапо е, горат рефлекторите, но во оној дневен дел, навистина целото граѓанство да плаќа пониска цена. Тенисот како спорт е исклучително развиен во многу држави и на Балкан и во Европа и во светот, тоа не е пример кај нас и затоа треба и ова одлука и ова предлог одлука е добра за да се намали цената за 50%. Не би сакал да се повторувам колегата Петрушевски, тоа убаво го кажа. Убаво би било и нашите сограѓани, рекреативци, истата услуга да ја користат, исто така по повластена цена, односно да ја намалиме за некаде отприлика 50%. Реално гледано, овие тениски игралишта и се оно што е направено во Општина Куманово кога станува од спортска инфраструктура е на, без разлика дали е градена од локална или државна власт, е изградена од парите на нашите граѓани. И нашите граѓани треба да ги уживат сите предобивки од овие спортски терени. Она што е многу битно во овој дел, доколку се донесе одлука денеска да ги ослободиме спортските клубови, односно да им ја намалиме цената за 50%, јас ќе апелирам до општинските власти, ќе апелирам и до спортските клубови. Ако веќе општината ќе им излезе во пресрет да ги намалиме нивните трошкови за 50%,
тогаш тие заедно со општината нека се договорат и она партиципација што ја плаќат нашите најмлади сограѓани кои се одлучиле да тренираат тенис, да ја спуштат за најмалку 20-30%. 24-годишен Кумановец доби кривична пријава откако полицијата минатиот месец му пронашла марихуана во домот. Савара Куманова поднесе кривична пријава против Кумановец поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични други, психотропни субстанции и прекурсори. Информираат од Министерството за внатрешни работи. Во продолжение вестите од Македонија. Иако граничните премини од вчера, согласно одлуката на владата, целосно се отворени за непречено движење на патници и возила без приложување на ПСР тестови и без задолжителен државен карантин, мал е интересот за патување надвор од државата. Најголем број патници забележани се на Табановце на границата со Србија и на Блаце на границата со Косово. Според податоците на МВР, на граничниот премин Табановце од полноќ до 10 часот на влез и излез поминале вкупно 3217 патници. Влегле вкупно 1984 лица, од кои 1308 домашни државјани и 676 странски државјани. Од државата излегле 1233 патника, од кои 912 македонски државјани и 312 странски. На Блаце за првите 12 часа од отворањето на границата поминале над 4000 патници. Фреквенцијата на патници на трите гранични премини со Република Бугарија, Деве Бајрка, Крива Паланка, Делчево и Ново во село Струмичко е слаба, а рампата ќе остане спуштена до 15 јули, до кога трае вонредната состојба кај источниот сосед. Министерот за здравство Венко Филипче информира дека е завршена постапката за набавка и стигнати се тестовите за брза диагностика на COVID-19, кои ќе се користат при приемот на пациенти во клиничките болници. Набавивме тестови за така наречена брза диагностика. Тие стигнаа и ќе бидат распределени во лабораторијата на Институтот за јавно здравје, инфективната клиника и гинеколошка акушерската клиника. Тој тест е готов за 45 минути, што значи после тријажата и ваквиот брз тест веднаш ќе се пристапи кон соодветната интервенција, изјави вчера Филипче. Никола Јанкуловски повторно е избран за ректор на Универзитетот Кирил и Методи. Тој освои убедливо мнозинство на изборите за ректор и доби мандат да го води универзитетот од 15 септември годинава до 15 септември 2023 година. Јанкуловски, кој е редовен професор на медицинскиот факултет во Скопје, беше меѓу 7-тимина кандидати за ректор. Во записникот на Универзитетската изборна комисија пишува дека нема неправилности и проблеми при гласањето и дека гласањето во целост е спроведено законски. Времето денеска во Куманово беше сончево. Максималната температура се искачи до 30 степени, а минималната беше 16. За утре метролозите најавуваат променливо сончево. Дневната температура ќе достигне до 31 степен, а утринската ќе биде до 16. Имајте убава и пријатна вечер и убав и пријатен викенд. Се гледаме повторно во понеделник. Довидување.